Што туку заврши рочиштето за одлучување по предлогот за изрекување на времена мерка, сакаме да известиме јавноста дека пред неколку денови од страна на Бехтел Јенка и јавното предпријатие за државни патишта преку судот беше доставена обемна документација која за жал по незиното проучување на содржината за препастувачки се утврди дека реализацијата на овој проект е повеќе од криминална на штета на здравјето на граѓаните и во тој дел би посочил само неколку акти кои ги превзел на министерот за животна средина, потоа директорот на јавното предпријатие за државни патишта, министерот за транспорт и врски, па во таа смисла за јавноста би обелоденили само дел од тие документи и се надеваме дека истражните органи во понатамошниот тек на постапката и врз основа на допрен глас на ваков начин ќе отпочне постапка заради утврдување на одговорност спрема надлежните. А именно во текот на 2019 година па се до 2023 година министерот за транспорт и врски Благој Бочварски на неколку наврати носел одлуки заради утврдување дека нема потреба да се изготви студија за животната средина, која одлука на неколку наврати е прифатена од Министерството за животна средина, за да во текот на месец април 2024 година, по отпочнување на сите овие негодувања од страна на населените места Беровци, Каракамен, па и сега во селото Ревоец и Плетвар, да донесе решение со кое се утврдува потребата и му се наложува на јавното предпријатие за државни патишта да изготви таква студија за влијанието врз животната средина. Како што самите сте сведоци, реализацијата на проектот е отпочната, таква студија се уште не е изготвена. И тоа е само дел од отсутството на материјали кои треба да ги поседуваат стратешкиот партнер и јавното предпријатие за државни патишта, не поседуваат сообраќајна согласност од Општина Прилеп и тоа се потврди на денешното рочиште заради тоа што во доставената документација отсутствуваат тие работи. Исто така отсутствуваше главниот рударски проект врз основа на кој би се изготвувале плановите за минирање. Точките кои се покажани во плановите за минирање и условите кои требало да бидат исполнети по однос на известување на местното население на одреден начин се делумно испочитувани, односно на местното население не е известено завршените минирања. Се сомневаме дека ваквата документација која е селективно пред се доставена преку судот до нас е во насока на одолговлекување на постапката и оневозможување на вештите лица кои беа наш предлог во изготвување на вештите наоди со цел времето да го стори своето, тоа воедно да им се овозможи и доволно простор и време, ако евентуално би можеле да обезбедат некоја од потребната документација која по закон треба да ја имаат. Исто така ги повикуваме надлежните при утврдување на основите за одговорност, особено да ценат дека и со постоечкиот закон за утврдување на јавен интерес, јавното предпријатие за државни патишта и Бехтел Јенка биле должни да ги прибават сите локални одобренија лиценци кои нешто го немаат сторено. А реализацијата на проектот продолжила. Уставно загарантираните права на граѓаните, правото на здрава животна средина не може да се погазува на ваков начин и затоа повикуваме и го повикуваме и Уставниот суд во што е можно побрз срок да одлучи по поднесената иницијатива за оценка на уставноста на каков начин би се спречила навистина ненадоместлива штета по здравјето, животот на граѓаните и животната средина. Што се случи денеска? Значи, представниците, односно полномошниците на јавното предпријатие и на Бехтел Јенка ги изнесуваа своите ставови неаргументирано, неподкрепено со соодветни докази, иако од нив експлицитно беше побарано на рочиштето да достават докази за поседување на соодветни одобренија лиценци, дека не постапиле по одредени одлуки на Министерството за животна средина, имавме само паушални аргументи за важноста на проектот, дека тоа се работи од јавен интерес, дека тоа е за добро на граѓаните, иако не беше, мислам, таквите наводи не беа подкрепени со ниеден материјален доказ кој го приложија во текот на оваа постапка. Сега што е следно?
Очекуваме од страна на Основен суд Прилеп да биде донесена времената мерка која имаме предложено, пред се заради отсутството, односно непочитување на законот за утврдување на јавен интерес од страна на противниците, јавното предпријатие Бехтел и НК. Тоа е формално правната причина за донесување и затоа апелираме во што е можно пократок рок да се донесе ова времена мерка, како би можеле ние во понатамошниот тек на постапката, не само како предлагачи, ами во име на останатите жители на тие населени места, да докажеме дека не смее да се повтори еден ваков штетен проект, односно да се посакуваме да има реализација на вакви проекти, но да не се одразуваат на ваков штетен начин врз местното население. Кој е законскиот рок во кој треба да се произнесе? Судот ни остави рок за поднесување на писмени трошковници до петок. Предпоставувам дека одлуката би била донесена на почетокот на наредната недела. Што значи до петок, какви трошковници? Писмени трошковници, поднос на трошоците на постапката. А на постапката. Воедно да истакнам дека особено представниците, полномошниците на Бехтел и НК укажаа на тоа дека ние слободно сме можеле да ја остваруваме штетата која ни била предизвикана во друга постапка, иако нема одговор на прашањето колку вреди еден човечки живот во случај на евентуално рушење на дел од објектите врз жителите на тие населени места, па еве и јавно прашуваме колку чини еден човечки живот и здравјето на луѓето заради реализација на еден ваков проект кој во остатокот од светот се реализира на еден сосема нормален начин, а не вака. На терен сепак е донесена одлука да се продолжи со протестите, иако од страна на МВР минатата недела бевме повикани на разговор со началниците на одделението за сообраќај, униформирана полиција. Им беше презентирана целосната состојба, очигледно представниците имаа сосема погрешна представа, односно им била наметната погрешна представа за случувањето, не беа запознати за судските постапки, за фактичката состојба на лице место, и им укажавме и нив дека протестите продолжуваат, односно ние продолжуваме да го остваруваме нашето уставно загарантирано право на јавен собир. Рубен Ројановски, тужител и жител на селото Ревец. Денес присуствувавме на ова рочиште против Бехтел и НК и поглавно сме незадоволни од нивните представници, односно од нивните адвокати, затоа што тие побара едноставно да ја кажеме која е нашата материјална штета, но тие не ја гледат, значи нематериалната штета, за нив е поважна материјалната штета, едноставно да не исплатат нас, а нематериалната штета е голема, ни се загади воздухот, се загади почвата, пробија еден извор со вода, врша репресија врз селаните и ден денес идат, снимат, провоцират, значи едноставно сака да пата кавга за да настани публицитет на овие наши протести, да биде инволвирана и милицијата, и едноставно не сум задоволен од овој исход. Вие не се откажувате од протестите? Молим? Не се откажувате од протестите? Да, ние од протестите не се откажуваме и понатаму ќе протестираме, се до кончување на судскиот спор, и се надеваме дека судиката ќе излези на страната на народот, односно на страната на правдата, а не на страната, како што рече и пратеникот од редовите на ВМРО, новој шверцерски договор. Сите знаеме која е Бехтел и НК, доволно е само да изгугламе и да ги видиме сите нивни контроверзии. Деја Начковски, денеска бев сведок на третото рочиште кое што се одржа. На еден лош, непрофесионален и насилнички начин Бехтел и НК ни го порачаја следново. Ние ќе ве силуваме на секој начин, а вие после барајте материјална и нематеријална штета. Буквално на народен јазик секој да го разбери. Ние ќе ви урниме се, а после вие можете да си барате материјална и нематеријална штета, која што тие веројатно се чувствуваат толку моќни и силни да можат да ни ја платат. Само како пак ќе го цитирам Жарко, адвокатот. Која е цената на нашите животи? Ворет, кујчите можат да се купат. Нашиве животи веројатно многу ефтино не прецениле. Само да ви порачам, покрај секојдневните репресии кои што не снимате како животни, секојдневниот надзор кој што ни го правите и кој што се живувате со нас на најразлични начини и провокации кои што вршите, значи, лично во нашиот двор, ние не дојдовме нити во Америка, нити во Турција во вашите дворови. Вие дојдовте кај нас дома. Па така да не очекувајте да помини така лесно. Мислам дека се сеќавате Боливија како помина со 6 или 7 жртви за да се спасат баш од вие истите, Бехтел и НК. Но сепак луѓето се ослободија. Па белким Господ ќе даде и ние да се ослободиме од вас, од оваа репресија која што е
што ние наметнувате. Јас додека не видам, не верувам. Сум малку скептик, малку повеќе скептик гледајќи како се движеа работите назад и како се движат сега, бидејќи нема нешто денеска во Македонија што не се знае однапред. Однапред е се решено. Но додека постои и еден човек на барикадата на протестот во Оревоец, ние не ја даваме планината. Таа е прва заштита за Оревоец, втора заштита за Прилеп и за цела Македонија. Така да тука сме, Бехтел и НК и ЈПДП, не се предаваме. Може и то тука само насила да не тргнете. Толку од нас. Дали верувате во судскиот систем, во правниот систем, поглед на тоа што е вече 4 речи има битки, водите? Не. Јас сум скептик, ви кажав доволно. Додека не видам, еве го 12-ти каде е, не можам да се ослободам и да ви кажам дека верувам. Кога ќе ја видам пресудата, ќе ви кажам тогаш да или не.